Во ова време на годината, кога со широки раце се делат секакви награди, една изненади. Неа ја промовира Green NCAP организацијата која на возачите им обезбедува информации за еколошката прифатливост на возилата. Според нејзините критериуми, автомобил со најмало влијание на животната средина во Европа е Dacia Spring. Подложена на серија разни тестови, нејзините пет звездички ги освои со максимални резултати во индексите за чист воздух и гасовите што го предизвикуваат ефектот на стаклена бавча. Покрај тоа, доби и рекордна оценка од 9,8 за енергетската ефикасност. Во извештајот на Green NCAP се наведува дека 89% од енергијата повлечена од електричната мрежа е достапна за задвижување на возилото, што укажува на високо оптимизиран процес на полнење на батериите. Исто по пет звездички, но со нешто послаби резултати со кои се пласираа зад малиот романски електричен модел, постигнаа уште и Tesla Model 3, NIO ET7, Renault Megane E-Tech, Cupra Born, Audi Q4 e-tron и Hyundai Ioniq 5. Заклучок на аналитичарите на организацијата е дека креирана да одговара на потребите на возачите, Dacia Spring поставува стандард за индустријата и со него компанијата е пред многу други.